Пуштено во употреба новото повеќенаменско игралиште во штипската населба Балканска. Општината со нешто помалку од 3 милиони денари постави нова тартан подлога, спортски реквизити, целосно го уреди и осветли ова игралиште. Истото е по барање на жителите од овој дел на градот и задоволување на нивните потреби. Овде веќе во функција, во употреба се овозможува повеќенаменско игралиште за мал фудбал, за кошарка, нешто кое што е потреба на овдешните жители, со поставена специјализирана тартан подлога, со нови голови и кошеви, со комплетно оградено игралиште и осветлено. Заедно со јавното претпријатие Стипион влеговме во реализација на оваа инвестиција и еве денес, на задоволство се надевам на жителите од оваа населба, веќе ќе може да се користи. Нешто помалку од 3 милиони денари се потрошија за да ова сето изгледа вака, по однос на поставување на специјализирана тартан подлога, соодветни реквизити, целосно оградување, осветлување. Освен повеќенаменското игралиште, предвидено е во наредниот период да се изгради нов парк, целосно уреден и опремен, а овој месец ќе започне реконструкција на неколку краци улици во овој дел од градот. Идните планови за овој дел од градот се да се направи во рамки на овој дел еден прекрасен парк, веднаш до оваа спортско игралиште, со поставување на канделабри, урбана опрема, клупи, поплочување на патеки, затоа што природата овде овозможила да се направи тој парк кој што е потребен за жителите, а паралелно на изградбата на најавениот парк во наредните денови ќе се навлезе во населбата Горна Балканска со реализација на едно детско катче со детски реквизити за најмладите генерации. Морам да истакнам дека во овој месец, месец јуни, за населба Балканска е планирано и асфалтирање на неколку краци од улици. Задоволни од направеното се и жителите. Велат дека конечно по подолго време добија игралиште кое ќе им служи ним и на идните генерации. Јас овде го поминав и моето детство, и беше во многу лоша состојба ова игралиште, а сега сме многу благодарни што ова конечно се изгради за младите генерации, генерациите што доаѓаат да се занимаваат со спорт, да го негуваме спортскиот дух, така ќе имаме здрави генерации, ќе биде се најдобро. Јорданов посочи дека во периодот кој следи ќе се работи и ќе се вложува со цел населбата Балканска да добие поинаков, современ и модерен лик, со што ќе бидат задоволени потребите на граѓаните.